програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојавте уште едно издание на Јади Бурек Сител 3 телевизија. Вечерва имам особена чест и задоволство прв пат во емисија да го поздравам Милчо Узунов, човекот кој стои зад проектот компанијата 3D Studio. Милчо, добро вечер, добро дојде. Добро вечер. Се надевам дека ќе биде интересно за гледачите затоа што многу историја има меѓу мене и тебе. А поготово твојата историја на компанијата 3D Studio која веќе влегува, мислам дека оваа година славите 20 годишница од своето деценија. Вау, одлично. Ако се навратиме 20 години наназад, ќе дојдеме и до почетоците на Сител телевизија и тука можеме веќе да збориме и за вашата инволвираност. Океј, вака сега. Знам дека си подготвен за многу работи, ама гледам дека бидејќи сме и лично пријатели и доста разговаравме пред емисијава што ќе збориме, како ќе збориме, да не се распленуваме превише, да ти го растурам целиот концепт уште од старт. Дали се сеќаваш на договорот што јас и ти го имавме пред 20 години? Па, нешто е останато во мојата меморија. Што, например? Па, се договаравме да правиме емисија точно. Ајде да видам што се сеќаваш, добро? Да, точно, може би има 20 години. Се договаравме за да почнеме една емисија која што би требало секојдневно да се емитува. Така. Идејата беше да се презентираат новостите. Значи, во принцип беше концентрирана на печатените медиуми, значи да се прави некоја презентација на печатените медиуми и тоа цело фино да се спакува, значи во една емисија која што ќе биде, да кажам, со некој време трајање од 20 на минути, али ќе му возможи на гледачите да видат што ги очекува во утрешните новини. Тоа беше генералната идеја. Браво, се сеќаваш. Добар си. Викам, ќе те фатам, што ништо не спомна од ова. Одлично се сеќа. Дали се сеќаш што ми кажа дека ќе биде главната фора? Тоа, мислам... Горната камера. Така, точно. Горната камера. Така беше. Драги мои, значи, ја никогаш не можам да се пофалам дека сум најпаметен во све. Единствено, ако е моја пофалба што сум се дружил со паметни луѓе кои имале предвидување. 3D Studio, Милчо, тогаш се договаравме и се обидувме да ја поставиме емисијата која ќе се презентираат утрешните вестници и ќе се коментираат во 20 на минути. Арно, ама не успеавме да го продадеме нигде. Точно, тогаш... Се сеќаш Дзинго што каже? Па, тие моменти, наистина не ги памтам, беше многу одамна, меѓутоа знам дека тогашните медиуми беа многу малце. Така. За разлика од денес, например, екзистираат многу повеќе телевизии, така што можеби денеска е многу поедноставно да се реализира некој проект. Меѓутоа, во тоа време беше навистина тешко, затоа што првен беа мал бројот на медиумите, а второто беше дека тие веќе има некоја продукција собствена внатре, многу тешко се наоѓаше простор каде што можеше да се имплементира, да кажеме, некоја нова продукцијска содржина. Еве сега, можам слободно да кажам дека концептот на оваа емисија Јади Бурек води корени токму од нашиот обид да ја поставиме оваа емисија. Еве сега, после таа стартуваше некаде, тој концепт не успеавме да го истераме во средина 90-тите и некаде кога стартуваше, да речеме, почеток на 21-виот век. Да речеме, да. Да речеме, да. Ти се допаѓа ли докаде ја истуркавме од 20 минути на 2 часа, секој ден, со толкаво влијание во јавноста? Апсолутно е многу успешен проект, мислам, мора тоа да се каже, дека емисијата е доста гледана, е успешна и што е најважно, има прогрес. Значи, таа се надоградува од онаа прва идеја што си имало, сега е наистина прерасното од друго и мислам дека самото тоа што има некое подобрување го менува нејзиниот продукцијски тек. Значи, што барат гледачите, тоа се поместува и се доаѓа практично до она правото, нели, издание што треба да биде емисијата практично. Сигурно дека ќе го продолжиме и после емисијава разговорот, ако си
ако имаш волја за некој совет, бидејќи совет од тебе злато вреди. Тоа бар го знаат сите оние што соработувале со 3D студио. 3D студио средина на 90-тите години. Како доаѓа таа идеја во едно време да почнат продукции кога што идеја као телевизија беше нешто као дали да идам и на телевизија или на радио. И сега трета работа продукција. Абе што не се капираше. Имаше ти некоја визија за оваа цела работа? Точно, значи првите идеи за поставување на една продукцијска куќа датираат многу одамна, негдека 94-95 година. Тогаш 3D проект студио оформено со 4 основни члена, значи. Тоа сум јас, Миле Ѓошевски, мојот партнер, кој што бевме партнери, значи повеќе од 10 години. Вие бевте едно време и техно дуо M&M. Точно, да. На 103 ме презентира. Многу одамна. Дарко Ставров, значи, кој што исто беше наш партнер, и Тању Зунова, која што е до ден денеска практично остана мој партнер во компанијата. Подоцна, значи, како еволуираше компанијата, дел од партнерите ја напуштија, дел почна да се занимаваат, значи, со друга дејност, така што практично останав јас и Тања практично да ја држиме продукцијата. Меѓутоа за овие 20 години, како и сите компании, претрпе, значи, многу измени, многу проширувања на својата дејност, значи, мислам во главном таа гравитира околу продукцијската, мислам, дејност. Меѓутоа различни гранки како се развиваше и како пазарот се менуваше, нормално и самата продукција, значи, влечеше кон една или кон друг тип на дејност. Интересно е што до вашето појавување, ја не знам дали некој се појави порано од вас, Значи, но не е важно тоа. Друго ми беше поентата, извини Милчо. Поентата беше дека до тоа време продукција као идеја и концепт не постоеше. Бидејќи имавме една телевизија, Македонската радиотелевизија, во чии рамки имавче и продукција, и филмови, и музика, и се во тие рамки. Надворешни соработници, тоа беше зашто и како. Додека не отидовме малце да прошетаме BBC, да видиме Белгија, да видиме RTF, кога ќе видевме, например, дека јас се фасцинирав, првпат која видов зградата на BBC е помала од што зградата на Македонска радиотелевизија. И човек се прашува како функционира со толку многу програми и канали. Значи, продукции, надворешни соработи, таа креативност влече. Апсолутно го качува и нивото на самите телевизии практично. Меѓутоа, во тоа време како идеја беше наистина тешко и практично бараше голем ентузијазам да се пуштиш во некои такви води. Значи, зошто? Не го препознава телевизиите, па да се ангажира. Може би требаше малце подалеку да се гледа. Еве сега да кажеме од таа гледна точка, тогаш ние имавме некои, да кажам, визии дека ова што се случува денес ќе се случува и дека практично приватната продукција ќе има големо значење во целокупната, да кажам, во целокупниот телевизиски бизнис. Така што со оглед на тоа како тргна работите, гледајќи ги нашите соседи дека брзо чекореа напред, значи кон тие, да кажам, напредување во однос на медиумите, приватните телевизии и така натаму, неминовно беше дека тоа ќе се случи кај нас, без разлика на тоа што можеби малце подоцна или порано. Сепак телевизиските медиуми се зголемија нивниот број, се зголеми бројот на телевизиските медиуми и апсолутно тоа значеше дека ќе има потреба од дополнителна продукција која што секоја телевизија како нова на самите почетоци ги нема оние капацитети, нели, за да ги задоволи своите продукциски потреби. Почетокот на оваа телевизија е исто така тесно врзан со вас. Што беа првите ангажмани? Како изгледаше таа соработка? Што правевте? Знам само дека она значењето на Сител телевизија вие го изработивте. Точно, тоа значи и дизајн работевте. Да, и се уште работиме до ден денеска дизајн, значи 3D проект студио се занимава и со дизајн. Меѓутоа, мислам дека еден од првите джинглови кој што беше изработен за за телевизија од Македонија, сакам да кажам, тоа беше тој познатиот джингл со раката, значи на Сител, со клавирче што идеше во позадина и тоа доста долго се многу се вртеше, сега ми е познато. Доста успешен и мислам дека Да, раката со
Да, и Сител што ги боеше, што ги боеше. котките практично на Сител знакот. Мислам дека тој джингл се задржа на Сител 1 можеби 8 години, ако не се лажам, нешто така. Доста долго се вртеше, потоа исто работевме некој пакет за вестите, колку што паметам, исто многу одамна беше, сигурно има дизајн? И шпици, и дизајн, и подписи и така нато, можеби има 12 години од тогаш поминато, не се сеќам, меѓутоа и за другите телевизии приватни, тогаш исто работевме доста таков телевизиски дизајн, значи некој аутлук, да кажам, за информативна програма, кој што беше тогаш многу актуелна, а можеби и денес е се уште актуелна. Но во секој случај тие беа првите почетоци во однос на телевизиите, значи тоа беше еден од првите продукти практично што 3D проект студио го изработи за телевизиски медиум. Кога почнаа приватните телевизии, Милчо, се користеше пред се кадар од македонската телевизија, која на некој начин беше најобучен и најдобро знаеш. Светло, режија, камера, точно, и така натаму, и така натаму. Вие како се надградувавте? Ти не беше вработен у македонска телевизија, ти беше млад дечко, знам со твојот партнер уште у 103 кога доаѓавме, пуштавме техно музика, фасцинацијата, многу разговаравме околу тоа дека компјутерот направи цела револуција, овозможи на луѓе кои никогаш немале пристап до работи како што е видео едитинг, ефекти, музика, компонирање, компјутерите еден обичен PC сето тоа го овозможи. Така ли беше и твојата приказна? Така беше. Ние го изживеавме, односно го доживеавме тој технолошки напредок на компјутерите. Практично баш во тој период, негде каде средината и крајот на 90-тите години, тогаш значи се појавува многу производители за изработка на такви картички практично кои што може да прават телевизиско едитирање или нелинеарна монтажа денеска позната, нели? Која што возможи експанзија, значи многу брз развиток на телевизиската продукција и целата таа еволуција мислам дека ја доживеавме почнувајќи од, да кажам, 486 тогашните нели компјутери кои што DX, да. Па се до денешните, значи, компјутерски единици кои што се навистина многу софистицирани. Меѓутоа, тој развој во прво време беше на еден начин неприфатлив, да кажам, за големите телевизиски куќи, затоа што многу паднаа цените, продукцијските цени. Практично можеше да се изработи, односно да се испродуцира некое аудиовизуелно дело со многу поевтини, нели, да кажам, оптимизирани ресурси отколку во тогашните системи кои што ги имаа големите телевизии. Но во тоа време се беше low resolution. И рендерирањето не беше страшна работа, колку и да беше тешко кога ќе се изработеше некоја шпица или нешто. И телевизиите беа, што се вика, на монозвук со 500 линии, далеку од да збориме 360 линии, предпоставувам. Така нешто беше. Тие рендери први беа базирани точно на тоа. Катодна цевка, така да тоа беше нивото на квалитет. Камерите што се користеа беа се уште VHS-и, да речеме тие поевтините од она добра оптика, ама VHS, знаеш. И ме интересира клучен момент во целава приказна се токму тие ТВ картички, инпути во компјутерите кои овозможија на многумина, знам, почна да собираш машини и со помош на тие картици ти овозможи многу брзо експанзија да правиш. Во кој момент, кога почнавте, кога веќе свати дека ова може да биде голема работа, или од старт знаеше дека ова имаше идеја кон што се стремиш? Кога почна она, сега треба многу да вложиме, за да многу добиеме, за да експанзијата биде поголема. Денеска сте вие наистина едно од најголемите продукции во Македонија. Точно. Добро, денеска има многу продукцијски куќи, мора да се каже тоа. Македонија може да се пофали, да кажам, со голем број на продукцијски куќи, кои што работат во различни сфери, значи области. Се уште не сме го доживеале, мислам дека е сега тоа на прагот, една категоризација и специализација на тие продукцијски куќи, да кажеме одредени куќи да се занимаваат со точно дефинирана продукцијска содржина. Да кажеме
само анимација или само постпродукција, композитинг или некој дел од, затоа што веќе продукцијата како таква во телевизискиот сектор е стварно више сериозен бизнис, не само кај нас, него и секаде во светот, нели? И сегментацијата е веќе неминовна работа? Па, мислам да, затоа што толку стана све комплексно и вие сега може да работите од сите области по нешто, меѓутоа ако сте специализирани за една област, тогаш веќе се издвојувате од сите. Значи, станувате, да кажам, експерт за таа област или за тој сегмент и на еден начин имате првен посериозни клиенти, кои што нели ви носат и поголеми финансии и така натаму и повеќе напредувате во тој сектор, односно вложувате повеќе и луѓе и хардвер и знаење и така натаму и станувате практично по професионални не само во изработката, туку и во самиот начин на тоа како функционира самата продукција. Значи, добро, од каде ги собирате искуствава? YouTube го немаше пред 10 години. Точно. Како се надградувавте? Постоеја училишта и школи не постоја, но постоја ли семинари, патуваше ли, од каде ги собираш искуствата, како нешто се прави? Основното е кај сите, мислам не само кај продуциската дејност и секаде, да се прати тој технолошки тренд, особено мислам во оваа сфера, затоа што иде многу брзо напред. Значи овој чекор што сега го има телевизиската технологија е многу брз. Значи вие еве до пред 2 години, 3, да кажеме HD-то беше веќе некој стандард, меѓутоа сите мислеле дека ќе биде недостижен затоа што она временска разлика која што се јави помеѓу стандардната дефиниција и HD дефиницијата или па размерот на 4:3 во 16:9 идеше многу бавно, нели? Некои куќи и останаа на 4:3 веднаш преминаа на HD, значи нега доживеа таа трансформација во 16:9 да кажам. И дел од куќите има впечаток дека тоа бавно ќе се движи и сега. Но последниве 5 години, да кажам, тоа навистина многу се измени, затоа што веќе имате 4К системи, дури и телевизии кои што веќе, значи, може да ги следите во 4К резолуција. А да не збориме за производителите што веќе итаат уште понапред, значи веќе се мисли на 8К и така натаму. Интересно е да се забележи тоа што ако некоја технологија идат 8К. Добро, 8К е веќе врвот. 8К, во 8К се снимаат филмовите. Повеќе од тоа нема. Да. Тоа е максимумот. Сега за сега. Не знаеме што носи иднината, нели? Сега за сега е максимумот, меѓутоа беше презентиран уште пред 3 години на IBC сајмот во Амстердам, кој што е еден од попознатите, нели, мислам најпознат сајм за бродкаст технологија. Добро, сметаш. Кој е придобивката помеѓу ајде и ќе разберам за HD и 4К и Ultra HD, што се вика. Но Ultra HD и наредното, за што збориме веќе? Значи, имаме 200 фрейма во секунда, така? Како ти сликовито ми го објаснуваше. За онеја реклама кој ќе ја видиш онаа капка полека, како удира паѓа во млекото по оние бранови, тоа е негдека минимум барем 200 фрейма во секунда. Може и повеќе, да. Може и повеќе. Може и повеќе. Што понатаму? Зошто? Нема крај, затоа што тој, значи, бродкаст бизнис мора да се развие. И сега, ако тој осети една сатурација, односно едно заситување во даден момент, практично ќе застане бизнисот, нели? А тука тој со него влече уште многу други сектори и сегменти кои што се развиваат, значи, паралелно со него. И на крајот генералната слика се добива дека практично све е еден добар бизнис, нели? Кој што мора постојано да се движи. Единствениот проблем зашто во моментов зашто споро иде тоа е самата дистрибуција или трансферот на сигналот. Тоа останува уште, иако последниве, да кажам, 2-3 години IP решенијата достигнаа, значи, многу брза, многу брзо. И оптика, и инфраструктурата секдека почна многу брзо да се развива, така што тоа веќе не е недостижно, него полека ќе станува и реалност. Кабелот мислиш доволен? Гледам како One, например, мака мачат со низната нели, воздушен трансфер на сигнал, што кој идеја е одлично. Нели, но мислам дека мака тука мачат е друг проблемот, не е технолошкиот проблем тука станува збор за друго ограничување кое што детерминирано кај нив. Бежиченото трансфер на сигнал е... Не, тоа има, практично имате, значи,
денеска, нели во ЕБО, во рамките на ЕБО има повеќе да кажам можности како да се пренесе тој сигнал, еден и тој бежичниот, со тоа што пред 2 години нели се донесе закон за да тоа стане дигитална трансмисија, односно да биде ДВБ. Со тоа значи дека на една фреквенција која што во минатото се емитувал еден аналоген сигнал. Добро. Малце поедноставно тоа да го кажеме за гледачите, денеска може во зависност од нели овој битрейт кој што ќе ги ставите дигиталните телевизии да пренесете да речеме 4, 5 или 6 телевизии. И толку е. Толку е. Сега ако вие имате можност да ставите само 2 фреквенции, тогаш бројот на каналите ви се 12. Кога ќе имате можност да пуштите 10, значи фреквенции, по 6 ќе имате можност 60 канали да ставите. И така натаму. Значи мислам дека тука станува збор за етерот повеќе, отколку за не толку колку што е технологијата, да кажам, едно ограничување за тоа зошто вие спомнавте таму има мал број на канали и се мачат и така натаму. Сега за практично Збориме канали во Да. HD и така натаму, но кога збориме кај оптиката гледаме фантастични резултати како се добива. не само оптиката и коаксијалниот кабел, сегашните да кажам кабловски е доста моќен како медиум. Многу моќен. Многу прилично, моќен, да. практично има доста голем капацитет да пренесе доста голем број на канали, податоци, значи И што е така иднината, Милче? Па ја мислам дека Кабел, оптика, бежичен пренос, на што ти мириса? Гледам дека сите три идат истовремено, Да, одат и така истовремено, натаму. мислам дека- Иако едно време мислев дека инфраструктурата за струјата, штекерот за струја ќе биде атрактивен, дека Да. ево на еден ден ќе стане провајдер за интернет и кабелски оператор, ама има тука проблеми со трафостаниците и така натаму. Добро, тоа е една, да кажам, технологија која што се разви пред 10 години. 10 години, беше така. доста атрактивна. Голем број на компании во светот експериментираа во таа област и имаше позитивни резултати, меѓутоа сепак мислам дека од безбедносни и други причини таа не стана толку комерцијална и не се имплементираше толку многу, затоа што сепак вие на домашната мрежа на штекерот имате 220 волти, нели? Кој што сепак не е толку, да кажам, онака безбедна за употреба на вакви нисконапонски сигнали кои што би доаѓале преку тој систем. Значи предпоставката е дека чепкала сме, ќе чепнеме нешто Не само да ние, не тоа направиме е беѓа. глобално, значи Глобално е, така. дојден до таков заклучок, не е така? А инаку А од овие три, да, што во велиш? тоа прашање тоа сакав да ви кажам дека во однос на овие три мислам дека ниеден од нив нема да дозволи едниот да доминира, значи тие паралелно ќе се развиваат затоа Така. што се бизнис интереси во прашање, мислам да глобално разговараме сега ниво, нали, не гледаме во микросредини тука или во Европа или во Америка или не знам каде, него станува збор за глобално дека они ќе настојуваат да се развијат паралелно, затоа што имате вие инфраструктури од сите три типа кои што се многу развиени, градени, да кажам, со години. Земете еден од податоците кои што многу малце луѓе го знаат е дека на пример во Европа и во Балканот, да кажеме, нашите соседи Бугарија беа доста напредни во кабловските мрежи и мислам дека се меѓу првите тука кои што успеа да реализираат кабловски системи кои што доста успешно работеа, значи. Така што сега тие инфраструктури секој нели гледано од таа страна како бизнис и како една, да кажам, инфраструктура која што е градена со години, нема лесно да дозволи таа да се уништи. Иако мислам дека оптичката варијанта е најмоќна сега за сега, мислам дава највише перспектива, а во однос на бежичниот трансфер тоа исто ќе се развија, меѓутоа етерот е тука многу ограничен и гужвата се повеќе ќе се зголемува, така што IPTV. Да. Тоа е едината IP-то. Сега мислам дека во бродкаст технологијата навлезе доста многу. Објасни им го на гледачите IPTV. IPTV-то е практично стримување на телевизиите, кој што и порано тоа е исто, наједноставно можем да кажам YouTube. Тоа е практично, вие гледате преку интернет, нели, на YouTube канал може да гледате и жива програма, може и одложена продукција да гледате, односно нешто снимено што сакате да го видите, кое е претходно ставено на некој сервер, сега IPTV-то е истата технологија која што се користи сега, нормално малце пософистицирана, поусовршена, со повеќе можности и така натаму, меѓутоа и малце, да кажам, оптимизирана. Значи, вие сега кога гледате на YouTube имате доста други работи што се наоѓаат внатре во позадина, нели самиот компјутер и оперативен систем има некои позадински процеси кои што ги работи и со тоа го намалува тој трансфер, меѓутоа
Во IPTV-то е сето тоа оптимизирано и дојдено е да вие следите практично таа програма преку еден стрим кој што е специјално дизајниран за вашиот уред, да кажеме, сетап бокс или не е важно што ќе биде. Сега и самите телевизори, поновите генерации имаат веќе вградено внатре, така што место антена ќе треба само интернет да му донесете и да може да гледате многу телевизиски канали. Не случајно те однесов во муабетов за начинот на бродкаст, бидејќи нели оној обичен како го нарекува терестријален се отврли веќе секаде во светот, секдека иде на дигитален канал, иако на прв поглед нема врска ова со продукцијата, има и тоа како, затоа што ќе збориме за иднината на телевизијата понатаму и затоа ќе се потсетиш ново. Ајде да се навратиме малце на вашата компанија. Што правевте овие 20 години? Па ќе дојдеме пак до овој муабет следствено на целово заокружен. Што правевте 20 години? Што работевте? Све. Па добро, по самото оформување, значи 3D Проект студио, како што ви кажа, беше од 4 члена, значи базично. Еве, не мора све у историјата да фатиме од пред 20 години, кои да се сети милион проекти. Еве, да речеме најактуелните работи што ги работите последниве 5-6 години и така натаму. Па добро, значи како што кажав и на почетокот, значи како се менуваше пазарот, така и 3D студио значи напредуваше во одреден сегмент, односно во одреден област, имаше повеќе успеси, мислам и успеси и повеќе ангажмани. Се работеат комерцијални видеа, значи тоа се телевизиски реклами, продукција на телевизиски емисии, доста имавме, да кажам, во периодот од крајот на 90-тите до 2002. Има нешто вака што би издвоил од тоа време? Од тоа време што ви изедел, па правевме многу емисии. Една емисија која што идеше исто на Цител телевизија беше со Искри Ребека, не знам дали се сеќавате, во едно возило се во лимузината. Во лимузината, да, тоа е многу добро беше. Од дамнешните проекти. Многу и оригинално беше. Да, беше доста оригинално, оригинално беше. Многу тешко за продуцирање, затоа што мораше да се импровизира во тоа лимо, тогаш. Они беа двете многу атрактивни, многу беше интересна. Ја пријатно изненадан, иако онака шарена емисија, трала-ла, муабети, ама во тоа време мислам дека беше доста повеќе она визуелно беше навистина. Еј, браво, што ме потсети, супер, одлична емисија, добро? Тоа е една од емисиите, понатаму правевме еден серијал компјутерски емисии кој што идеше на Телма, мислам се сеќават, Инбокс се викаше. О, како не, одлична. Да, тоа беше секојдневна емисија која што идеше баш по 10 на 20 минути, нешто така, со најактуелните, значи, технолошки напредувања. Музички емисии доста, значи, работевме, музички спотови, мислам дека многу сме изработиле, нема вака некоја група или пеач што не е дошол да сработиме нешто заедно или да направиме некое музичко издание. Потоа во областа на печатот исто доста сме, мислам, Принт, да, принт работиме Кога велиш печат на принт мислиш? Да, апсолутно, да. Така, значи маркетиншки услуги. Да, изработка, графички дизајн на флаери. Добро, и медија бајинг имавте? Тоа многу малце, многу малце. Еден период беше тоа актуелно. Значи компензиравте со телевизиите, претпоставувам. Имаше и некои такви комбинации, нормално како и во Survival. Да, како и Добро, фотографиите што ги гледате во позадина е дел од проектите кои 3D студио ги имаше правено, а можеме и да илустрираме со некој овој пренос. Да. Значи, само да се покаже широката палета на способности. Од емисии снимени до преноси во живо, спотови и така натаму. Цели настани исто организираме, значи конгреси, советување и така натаму за одредени клиенти. Има доста, значи, сакам да кажам, дејности со кои што се занимавала продукцијата, меѓутоа сите гравитираат околу, значи, продукцијскиот дел. Так. Значи, тука е во главном све концентрирано, што голем дел од Што пуштивме се да гледаме? Чисто да го презентираме, еве, ова убаво видео.
го подготвувавме ние и тука на оваа фасада што е сега, мислам, од западната страна на Трговскиот, беше изработен, значи, еден голем 3D мапик. Мислам дека димензијата е точно околу 32 на 18 метри. Чекај се малце, ќе стиснам пауза. Користен е еден проектор Christie D4K 2560 анимирано во 2K. Каков е тоа? Станува збор за... Знаеш што мислев? Мислев дека се тоа серија од ласери со кои тоа се врши. Не знаев дека е ова проектор воопшто. Да, станува збор за проектори, меѓутоа овој DLP проектор, значи една посебна технологија на проектори. Што значи тоа? DLP посебна технологија? Тоа е, значи, една од предпоследните генерации. После него има уште една понова генерација која е комбинација меѓу LCD и DLP, значи проекторите. Меѓутоа, DLP проекторите се проектори кои што работат на миниатурни чипови, DLP чипови, кои што на самата површина чипот има микро, значи рефлектирачки површини, тоа се како некои мали огледалца да кажам. Да, не, тоа е многу микро направено све. И практично колку пиксели имате на сликата, толку малецки огледалци, односно рефлектирачки површини екзистираат на тој чип. Значи светлината кога доаѓа, они механички... Чекај, тоа и не ми е така проблем да го замислам. Проблем е што е митува толкава светлина која има посебни лампи, значи кои што се стаени дури што се ураниум, дури во одредени Фукушима. Да, дури во одредени значи да кажам модели се користат и ласери, значи за да може да се добие. Да се добие тоа. Меѓутоа фасцинатното е тоа дека вие имате скоро 2K малецки огледалца кои што точно се менуваат во даден момент, значи се ја рефлектираат таа светлина и го симулираат оној пиксел што се јавува над зидот. Еве дека ова е дел од пробите кои што се праени. Значи, еве таа симулација. Значи, оваа анимација првин вие ја подготвувате во студио што ќе има, мислам, дизајнерите ваши работат, компјутерска анимација. Во принцип се некоја приказна филмска треба да се раскаже со музика тука. За оваа приказна го ангажиравме мојот колега професор Златко Славенски, значи он го режираше. Со Voyager-от он заедно го направивте. Мислам дека и тука има некои исечоци од тоа. Така. Тоа е фантастичен проект. Ми беше зборно да кажам дека има две технологии кои што се работат за 3D мапикот. Едната е native технологија која што е тука примената, е доста тешка за работа, бара доста голема прецизност. И втората е со користење на одредени софтверски решенија, кои што е полесно, меѓутоа креативноста е малце поограничена таму. Овде се сегменти, значи кратки сегменти од тоа. Идејата е практично со проекторот да смените визијата на објектот. Односно нејзиниот изглед, да дадете една нова димензија на предметите, односно на во нашиот случај, значи City Mall. Фантастична илузија ова прави. Ја не знам зошто повеќе не се користи во многу манифестации. Дали користењето на овие проектори, дали продукцијата е толку многу скапа, па толку малку се користи или? Продукцијскиот дел и не е толку скап колку што е скапо обезбедувањето на проекторот кој што ќе ви го возме живо. Значи треба да има во смисла дека овдека е користен, мислам, околу 40.000 јанси проектор, кој што многу тешко се наоѓа. Значи во нашата држава сега има во новиот театар, мислам, еден од два проектора од 20.000 јанса кои што може да се користат. Исто и таму сум ги користел тие проектори на еден од проектите. Анси е единица за мерка на светлина. На светлина кај проекторите се користи тоа, значи даден флукс на одредена површина е практично, сега да не навлегуваме кај гледачите. Но во секој случај видите овдека е црвена позадината, од што е толку силен проекторот, вие практично добивате илузија дека нешто е сино, црно и така натаму. Вие имате таков проектор? Не. За оваа пригода мислам дека ние донесовме од Австрија еден проектор, кој што го изнајмивме на 7 дена, бидејќи уште не беше изграден проектот и... Ко не е тајна колку коштаат 7 дена изнајмување на таков проектор, со транспорт, со све, со... Да, во тоа време... Велите, осигурувањето е многу важно, тоа е голема машина. Ова е дел од исто една представа која се вика, која беше по повод 10 годишнината на Дневник. Работена е на мала сцена во Македонската опера и балет. Има тука користено, ако не се лажам, 3 леари, а ова е исто еден доста интересен проект кој што го работевме со Златко Славенски. Станува збор за Тесла, се викаше представата, овдека за прв пат
имаме употребено софтверско решение кое што денеска да кажеме се користи кај голем број на уреди, дури и на мобилните телефони. Овдека актерот на рацете има значи инфраред диоди кои што зрачат светлина, а пред него стои една камера која што му ги чита координатите. После тие координати се носат во софтвер кој што ги обработува и пушта анимација. И се тоа во реал таим. Да, све е во И реално пушта време. анимација како да излегува струја од нејзините раце. Так, еве Е, црта гледаме, сега тука, да. Што ми ја отвори она раката, тогаш компјутерот веќе функционира. Ова сега вие што го правите на телефонот да вртите и зголемувате слика, ние сме го правеле пред 5 Minority години. Report. Да. Кога е да ова? Ова е 2000 И па мислам дека 2010-та, 11-та нешто Так. тука, може и 9-та да биде. Ова е Solaris представата која што се одржа во Охрид. Solaris е исто така продукт на еволуција од она представа Voyager што беше Да. за Систина, Да. за 5 годишнината на болницата Систина. Токму така. Само што овдека имавме доста добри костими, значи се работивме убави костими и голема фасцинантна сценографија која што беше над 20 метра дигната од Како го убедивте Орце да на 5 години, наместо кафана иха, да влезе у еден таков уметнички проект кој после од него произлегува неколку работи. па не знам. Имаше ли он визија за себе ова или славенски беше Не, заедно со славенски приказна? исто го Да? работевме, значи ние Објасни ми го, па ангажиравме- ќе го догледаме ова. Стварно се извини ми текне. Разговаравме за нешто да направиме, значи што ќе остане да кажам во некое сеќавање за компанијата и бидејќи Во Holiday Inn се одржа, така да, во беше Holiday Inn првата. беше точно, Ја имаше паметам. мислам дека исто Со проекција, балерините, точно со така. балерини, имаше жив настап на гудачки инструменти и сето тоа беше многу добро синхронизирано и многу Фантастично. видео имаше. Тогаш за прв пат значи употребив два леари на видео, тоа значи две различни видео анимации кои што се синхронизирани. Во тоа време Нема да го заборавам тоа. Во тоа време Фасцинантно беше. Да, беше многу тешко, сега е многу лесно, меѓутоа тогаш пред десетина години да може да продуцирате, да кажам, 5 видеа кои што ќе бидат идеално синхронизирани во исто време и при тоа ќе добиете, да кажам, 10 аудио канали кои што ќе може во просторот да ги распоредите и да добиете една имагинарна аудио слика, беше стварно предизвик да се направи. Ова е нешто поново, значи ова е една представа која што се играше во Драмскиот театар, исто тука е употребено 3D мапирање со актери. Сте го спасиле театарот. Да, докажи, добро? Така што ова е реализирано на сцената на Драмскиот театар и мислам дека се уште е актуелна представата, може да се погледа. Интересно е тоа што сега веќе сите, да кажам, културни институции веќе набавуваат некоја технологија која што може да се користи. Она што треба да се работи е тоа да уметниците ги расшират значи своите визии и граници и едноставно да почнат да размислуваат во тој футуристички стил, значи да ги користат тие бенефити што ги имаат значи културните установи. Да те парафразирам. Sky is the limit. Значи, театарот веќе не мора да биде boring stuff на некоја монодрама, седнат некој на столица и мрси некој текст. Сето тоа може да го ставите во Вселена, во Црна дупка, во Rainforest, да му направите амбиент како што едноставно имагинацијата. Она што можеме да го гледаме на филмови, сега можете вие со продукција да ни го направите на некоја представа, не знам, на театарска представа, на митинг, на било што. Било каде. Значи тоа последен проект кој што доста фасцинантен, значи многу време потрошив на него е Сината птица. Значи тоа е представа која што се одржа во новиот МНТ театар. Таму значи употребив 5 леари видео кои што се работени сите во 2К и практично целото гледалиште и театарот е измапиран и исцртан. Така што Ова нема врска со 3D студио, чисто јас го пуштив, не, да не е фала режија, чисто онака да врти го пушти. И се во ова го работевте покрај ова, значи моćни компјутери, моćно осветлување, компјутери графички за графички дизајн, камери врвни, предпоставувам, вие не може, бидејќи ако не се лажам, вие работите и изработка на реклами. А тоа па бара
квалитет кој ги надминува квалитетот на бродкастинг на сите телевизии. Значи, кога ќе ги видиме ние овие рекламите, тие се снимени во многу подобар квалитет од што било што гледате, па дури и во живо кога иде пренос. Така, Зошто е тоа така? Затоа што значи кога се работат значи реклами, апсолутно нели после снимањето следи постпродукција која е многу посериозна, да кажам, од телевизиските изданија. Се троши многу повеќе време и се прават многу повеќе графички интервенции. Колку ви е вас сликата со поголема резолуција, почиста, толку и се можностите поголеми да на неа интервенирате, односно направите одредени измени, го едитирате, значи тој снимен материјал и за да на крајот добиете она што практично сакате да го завршите како завршен производ. Затоа секогаш се настојува да се снимаат во што повисока резолуција со што подобра камера, значи за тој изворен значи материјал кој што треба да влезе во постпродукција биде што е можно по квалитет. Значи тоа е сите се стремат кон тоа, меѓутоа и живите преноси тие си бараат веќе поголема сериозност, особено е кога веќе спомнавме за живи преноси, спортот е тука главен. Значи тука се бараат највисоките стандарди и критериуми и почнуваат од тука. Значи најнапред од спортските активности, па понатаму во другиот дел на продукцијата, меѓутоа спортот е тој кој што диктира и мислам дека е главен акцелератор на технолошкиот развој, барем во телевизиската област, ако гледаме. Да, дури имам читано дека значи максималната резолуција прв пат кога е користена е на светско првенство во фудбал. Сараундот е измислен токму за да ги снима сите ефекти околу теренот за фудбал. Фудбалот е можеби најскапа продукција и првите технологии што се применуваат, како што викаат први што има во камион, нели технологија па иде во автомобил, така и во се ова првин е во фудбалот како најпопуларен спорт. Секогаш новитетите во областа таму се преминуваат. Значи во фудбалски лиги. Кои се најпрогресивни? Каде идат? Дали е тоа Британија, Америка или Франција? Сум разбрал дека французите се прилично прогресивни и дека прават неверојатни експерименти и технолошки отскокнувања. Да, ама некако мислам дека и они се детерминираа, мислам европските земји, да кажам, секој влече кон одредена област. Еве да кажеме дека италијаните имаат најмногу прогрес во тие уреди што се единици за трансмисија на сигналот, значи линкови, енкодери и така натаму. Област која што се занимава за транспорт на сигналот, тука се најуспешни. Англичаните како и стално, значи они се број 1 за графички решенија и така натаму, и секоја земја нормално вади некоја генерација на инженери, да кажам, кои што се специализираат во одредена област. Проблемот со продукциите се на краток рок. Еден проект и така натаму. Ретко имате постојано континуирана. Немате, например, не знам, ТВ серија, немате. Зошто немате ТВ серија Сапуница која ќе трае, не знам, 500 епизоди и така натаму, како турскиве серии? Зошто ја претпоставувам дека еве турскиве серии, они се прават за пазарот не само за Турција, туку и за околни земји, Туркменистан, Узбекистан, Казахстан и така натаму, каде што позната е таа приказна јазик, менталитет, и они имаат некој пазар од 150 милиони сигурно гледачи. Сигурно и повеќе гледачи. Но постои ли можност, еве, не знам, гледам и владата се обидуваше да стимулира, па и законски да бара телевизиите да произведуваат собствена програма. Јас сум собствена програма, но мислам на драмски серии, на сапуници, на ситкоми, такви работи. Кај нас тешко извираат тие работи. Не би можел вака точно да дефинирам зошто е тоа така. Ако почнеме од почетокот, значи за да се направи една таква серија, најнапред ми треба некој сценарио, така. Значи првен треба да имаме сериозно сценарио за добра приказна која што нели ќе се развива, како што кажа, ќе тера во 500 епизоди и така натаму. Понатаму исто така е во прашање и самата публика, односно гледачите. Колку е, значи, спремно гледалиштето да го прифати тоа. Затоа што ако, да кажеме, вие може да продуцирате некоја продукција која што нема да пријави интереси, подоцна таа ќе се покаже како неуспешна, така. ГК-15 многу долго обстанаа со
навистина не сакам да ги навредам. Они продаваа одлична приказна. Реализацијата беше просечна, подпросечна, знае и со ВХС камера и така натаму. Никому не му сметаше. Беше интересно и забавно. Па, ете, приказката го носеше... Значи, сценариото, значи, прво треба приказна, после све друго. Апсолутно, да. Мислам дека тоа е стартот, како и за секој добар филм, нели? Тука се многу во право. Со драматурзите во оваа земја имаме проблем, со текстописци, со сценаристи. Не би рекол дека имаме, можеби има, апсолутно. Нема сценарија, ќе ги видевме да ви имаше добри сценарија. Сите се нешто уметници за театар, се они се несватени и така натаму. Никој не работи онака. Меѓутоа има и други нормално фактори кои што влијаат за да се направи. Финансиски, да, секако. тоа е, да кажеме, ете сценариото е прво, меѓутоа кога ќе го имате тој чекор поминато, доаѓаат други чекори. Финанси, потоа медиум, па актери, па нели сценографија и така натаму. Сето тоа си доаѓа после едно со друго, кое што за да биде успешна приказна, бара сите овие сегменти да бидат добро, значи подковани, сработени и успехот е неминовен тука, мислам, ако тргнете, значи темелно да ги сработите сите овие чекори, на крајот сигурно успехот следи, ама нели. Дали сте конкуренција телевизиите, бидејќи и телевизиите се прават собствена продукција? Дали се конкурирате или веќе тие сегменти се знае до кај може и шо може телевизијата, се знае веќе каде продукцијата скока? Да, многу морам да закажам и да забележам дека телевизиските медиуми во Македонија доживеа голем напредок последна, да кажам, деценија, дека имаме многу телевизии кои што го издигна и нивото на се смени начинот на нивната продукција, значи како размислуваат. Така што во тој поглед, значи се дигнаа некои стандарди, значи се подигнаа некои стандарди и сето тоа мислам дека доведе до едно детерминирање практично тоа што кажа кој што може да прави, што не. Така што ја ретко мислам дека денеска некои од телевизиите се занимава да речеме со изработка на комерцијални видеа, реклами или така натаму. Има некои телевизии кои што го работат и тоа, меѓутоа денеска изработката на видео рекламите и комерцијалните презентации во главном е оставена на продукциите. Значи они се одговорни, они се задолжени да кажам некако во наводници за тој сектор. Но сепак телевизиите како такви имаат сега поголема продукција на сопствена програма отколку во минатото, да кажам. Тоа е моја забелешка за овие 20 на години. Ако можам да кажам, денеска повеќе телевизиите продуцираат и емисии и формативни, забавни содржини, отколку во минатото. Во минатото, да кажам, недека почетокот на 2000-тата, тука голем дел од овие емисии беше базиран на продукциите. Сега некако телевизиите ги вратија своите продукцијски капацитети и почнаа сами да ги прават своите проекти, што е од една страна добро да кажеме за самата телевизија. Меѓутоа за продукцијските куќи не е баш најпогодно, затоа што голем дел од проекти што би требало они да ги работат, сега си ги прават самите телевизии. Ај ќе направиме сега кратка пауза, ни остануваат влегуваме во предизборје, така што ќе имаме многу комуникација на партиите преку нивните спотови, видео настапи и така натаму. Тука можеме да поразговараме што се трендовите, што треба, што не треба, кај сме заглавиш, кај не. И иднината на телевизијата, што е воопшто, од аспект на конкуренција на интернетот. Но, првиот блокот реклами, веднаш потоа се враќаме со господинот Узунов назад во студио. Светот може да се освои со музика, а не со војна. Затоа, ќе му дадеме почит на Исма Раџипова, Блага Петровска и Виолета Томовска. Ајде најпрво да започнеме со нивната музика. Во Волке страда, во месецот на жените и цвеќето, ви нудиме весело музичко попладне со три прекрасни македонски пејачки: Виолета Томовска, Исма Раџипова и Блага Петровска. Исто така од забавната, од народната, сите доаени беа наши гости. Може и 3 години преполн беше театарот, сега овој што е барака, сега театар комедија. Комедија, точно. Значи карта повеќе се бараше за коштана, тоа беше така. Ден по ден на душа ќе да моите
Прва е Ела Фиджер, пошто не е жива. Јас сум жива, значи останува као прва ме рачунат. Уживајте во разговорот и прекрасната музика со нашите примадони во фолк естрада, во сабота, во 15 часот и 30 минути. Али сум меѓу као втора ме рачунат у светот со гласот. Вечерва мој, а и ваш гостин е Ѓоко Хаџиевски. Во улица Македонија ви нудиме спорт и музика. Во сабота наш и ваш гостин е фудбалскиот тренер Ѓоко Хаџиевски. Навистина беше прекрасен тој доживљај да се то чувство да се биде таму. И морам да кажам одма дека немавме ние. Сај ќе ви раскажам за македонскиот фудбал, за својата успешна кариера и случките во Јапонија, Азербејџан и Саудиска Арабија. Тоа не сме име да го заборавиме, мислам. Поплатневна пријатна забава што не се пропушта. Улица Македонија. Во сабота. Веднаш по фолк естрада. Дружењата со пријателите ми станаа мачни. Болките во зглобовите станаа неподносливи. Не е лесно, но за проблемите со зглобовите има решение. Сопрете ја болката пред таа да ве сопре вас. Вистинско решение. Флексифорс Плюс. Правилен избор. Хербал Плюс. Телефон 3062 770. Она за што сте сонувале. Она за кое сте мечтаеле. Она на кое со возбуда и радост ке се сеќавате. Одберете го местото каде вие и вашите роднини и пријатели ќе уживате во заедничкиот свечен миг. Одберете го Хотелот Кратис. Совршено место за вашата совршена венчавка. Испланирајте ја вашата свеченост во древниот град. Одберете го градот на кулите и мостовите и Хотелот Кратис. Препуштете се на веселбата и свеченоста. Онака како што само вие знаете и онака како што од секогаш сте посакувале. Елеганција, врвна услуга и долгогодишно искуство во организацијата на свадбените свечености. Волшебно добре дојде за волшебни заеднички мигови. Хотел Кратис. Совршено место за вашата совршена венчавка. Остеостронг е природен додаток на органски калциум добиен од морски алги. Во комбинација со магнезиум, витамин D3, K2 е идеален додаток на исхраната за јакнење на структурата на коските, кај остеопенија, за превенција на остеопороза. Хербал Плюс. Готвуваме Будвајзер Будвар, користејќи го истиот оригинален рецепт веќе 120 години. А сепак, секој ден, секој процес, секое шише, секое правило го гледаме со нов ентузијазам. Може би старите традиции треба да се почитуваат на овој начин. Будвајзер Будвар, оригинално чешко. Пак таа досадна уринарна инфекција. Урифар содржи природни состојки кои за 30 минути го ублажуваат воспалението. Урифар, брзо и ефикасно решение за уринарните инфекции. Хербал Плюс. Дами и господа, бонжур! Ви го представувам ресторан Гламур. Услуга топ. Убави луѓе кои се венчаат нон-стоп. Холивудска атмосфера. Свадба како на филм. Имате на располагање и свадбен апартман. И игротека за малолетните гости. Она вика да, а да вика и он. Ресторан Гламур. Сенсифер. 100% искористеност на железо. Ефикасно го намалува недостатокот на железо. Сенсифер не предизвикува несакани ефекти, како што се метален вкус во устата, гадење и неправилна дегестија. Сенсифер. За железно здравје. Сенсифер е достапен во аптеките. Хербал Плюс. 3062 770.
Кандилекс придонесува за баланс на микроби во телото и добро варење, причини за настанување на кандида, често и подолго конзумирање на антибиотици, небалансирана исхрана, често изложување на стрес и слаб имунитет, конзумирање контрацептивни таблети. Симптоми на прекумерно развиена кандида, надуеност и проблеми со варење, зголемена потреба за сладка и кисела храна и алкохол, главоболка, замор, несоница. Кандилекс, природен препарат во борба против кандида. Вистинско решение, правилен избор. Herbal Plus. Знаеш со што се црта ако немаш водени боички, ако немаш ништо? Ништо прсто. А можеш со ротквица да црташ? Не може да цртам. Со што да цртам? Можеш со раце. Мама, со рака не се црта. Не може така. Ладна. Прва вода, препорачана од Сдруженијето на педијатри на Македонија. Ново Карваксил, патентирана P73 формула, единствено масло од диво оригано во капсули, ефикасен за целото семејство, против инфекции, без инекции. Во новото издание на семејниот магазин Моето дете ке гледате мечувањето, несекојдневен спорт во кој најважна е концентрацијата. Кога децата треба да носат мобилна, а кога фиксна протеза. Вечерва мој, а и ваш гостин е Ѓоко Хаџиевски. Во улица Македонија ви нудиме спорт и музика. Во сабота, наш и ваш гостин е фудбалскиот тренер Ѓоко Хаџиевски. Навистина беше прекрасен тој доживљај да се тоа чувство да се биде таму. И морам да кажам одма дека немавме ние. Сајќи ви раскажам за македонскиот фудбал, за својата успешна кариера и случките во Јапонија, Азербејџан и Саудиска Арабија. Тоа не смееме да го заборавиме, мислам. Поплакневна пријатна забава што не се пропушта. Улица Македонија. Во сабота. Веднаш по фолк естрада. Да. Ова е вашето продукцијско комбе? Да, ова е проект кој што го работевме за Европската канцеларија, значи станува збор за Караван. Значи 30 општини низ државава, 30 емисии. Предизвик беше овој проект. Многу брзо возите, бе, ке казнате. Што личи? Предизвик е проектот затоа што секоја емисија одеше во живо, директно, од 30 најразлични локации низ државата, каде што стварно беше тешко да се обезбеди HD-линк, да се обезбеди интернет, учество на гледачи уживо преку Facebook, Twitter, да може да постават прашање, да одговорат и мала содржина на публика која што кога ова се случи? Ова прехвани се случи, значи 2013-14 година е овој проект. Практично посетивме 30 различни локации кои што низ републиката. Претходно ги имавте, знаеше точно кои локации, предпоставам и логистиката на предпродукција била доста голема. Доста сложена, да, доста сложена. Значи, како идеја, вака размислувајќи ми се виде на почеток многу интересна. Пред да аплицираме, анализите покажа дека е многу сложена, станува збор за доста комплексен проект. Но на крајот излезе да биде доста успешен. Главното
од ЕУ караванот низ Македонија, како што најави еден од денешните гости е актерот Сашко Коцев. Во ова јавување уште и податокот дека идеална дестинација е Кочани. Морам да кажам дека за Прилеп еден од заштитните знаци е шегата. Вечерва општина домаќин е Маврово Ростуше во новата технолошко-индустријска зона што ќе се гради на потегот помеѓу Струга и Охрид. Не само Кромберт и Шуберт, тука е и турската компанија Охи Груп. Овој празничен четврток ќе дознаете зошто далеку прочуената струмичка мастика се поголем број европејци од овде ја понесуваат успешната бајка и понатаму ја пренесуваат. Како градот сместен во пазувите на Осоговските планини да го фати европскиот пат. Со животот не бил доведен во прашање ниту во најкритичните мигови за државата. Она што е интересно, за 3 години траеше овој проект? Една година. Проектот траеше точно една година, со мала пауза, мислам, во летниот период, затоа што 12.000 километри. Да, помина екипата. Низ Македонија 12.000 километри да поминеш. Точно. Вау. На вистина, едно од главните, значи, предизвици беше да се обезбеди HD трансмисија, која што се бараше, мислам, така беше проектот замислен. И како ја обезбедувавте? Па тука ни помогнаа, значи, со Македонски телеком ја обезбедивме. Однапред, значи, ги детерминиравме локациите. Беше дефинирано точно на кое место, на која позиција ќе треба да се обезбеди. Самата трансмисија идеше со 8 мегабита во HD, значи, сигнал MPEG-4, што ги задоволува сите, значи, стандарди за бродкаст. И исто така во самиот проект учествува и гледачите. Значи, имавме отворена Facebook страна, каде што можеше да се постави прашање, да се учествува ова е дел од возилото, значи неговата внатрешност. Лучо, на што работите сега? Во моментот? Моментално се актуелни повеќе проекти кои што сега во моментот, значи, се работат. По принцип, графичкиот дизајн е се уште присутен кај нас и се уште се работи. Видеопродукцијата, комерцијални видеа исто работиме. Презентации, значи, да кажеме, за некои компании, изработка на... Исто така, доста е актуелно во последно време, значи, и изработка на видео материјали за веб страници, затоа што интернетот стана доста, значи, моќен медиум. Така што голем дел од компаниите више и таму се ориентираат. Еве сега можеме да почнеме да збориме за тоа, за иднината на телевизиите. Дали вашите сегашни проекти, имаш уште некој да ми набродиш кој би сакал да овакво претходно, бидејќи те пресеков се? Не, слободно, не. Велиш ке се ориентирате доста и на интернет. Колку во светот продукцијата се врти кон интернет? Затоа што се повеќе и повеќе сретнуваме бродкаст, лайв преку YouTube. Сретнуваме серии кои се снимани со многу помалку опрема, но со виртуезност на монтажа, на добра приказна, на помала продукција, помало ниво на квалитет на продукција, ама за потреби на YouTube и така. И сето тоа доаѓа се поинтересно и позабавно за публиката. Одеднаш телевизиите, како да го губат приматот, сегде во светот, и едноставно луѓе се лепат веќе на личности. Аха, Јанко ми е интересен, Милчо ми е интересен и веќе не ги занима дали е тоа Сител, МРТВ, Sky Television, дали е тоа CBC, NBC, дај вика каде е програмава. Дали иднината иде кон тоа дека ќе има некоја дисперзија на самата телевизија како една компактна, бидејќи нели сега телевизијата е многу компактна. Вести, реклами, ова, серии, танг, данг, дранг, дранг, емисии, тоа и знаеш на тој канал, тоа добиваш, тоа е спакувано. А од друга страна интернетов кој ти дава па едно се расплинува на сите страни, што па прави страшно за да таргетираш. Не, мислам дека интернетот ќе биде една иднина која што допрва ќе се развива. Телевизиите нема да сгаснат како такви, тоа е мојата визија, они ќе екзистираат, меѓутоа ќе влезат, ќе се интегрираат во интернет светот. Тоа значи дека преку интернет ќе може да ги следите телевизиите, затоа што тој IP трансфер кој што сега се развива има доста голема, значи, перспективна иднина и натаму ќе се свртат сите, значи,
сите технологии ќе се свртат кон IP, да кажем, алгоритмот на пренос на сликата како таква. А интернетот е уште последна деценија се гледа како доста моќен медиум и се повеќе и повеќе зема поголем зафат, така што неговата присутноста на телевизиските медиуми во него е неизбежна, доколку сакаме нели да имаат се уште да екзистираат и да имаат успех понатаму. Значи мора, и јас денеска не верувам дека има некоја телевизија која што нема стрим, односно не можете да гледате на интернет, на телефон. Денеска скоро сите медиуми се... Ниедна телевизија нема стрим. Има два стрима, едниот е на One преку Зулу и едниот е на Македонски телеком. Само од таму. Глобално мислев, генерално гледано. Генерално, да. така. Дека сите се стремат веќе да имаат... Секоја телевизија да има собствен стрим. Да, апсолутно, и собствена веб страна веќе тоа стана како и некој стандард, да кажеме, затоа што портал така. Да, портал, своите содржини да ги има таму, да може значи одложено таа продукција вие да следите, иако се уште живата. И пак тоа прв го правеше Јанко. Прв за својата емисија имаше портал, прв воведе Skype, прв воведе директно овак, прв пушти Facebook на телевизија, првото интервју long distance преку Skype овде во Македонија, во Јадибурек беше и така натаму. Добро. Тоа се технологии кои се применуваат. Мене прилично, како да ти кажам, кога јас го правев ова уште пред 5-6 години, со ниподоштување се гледаш и со подсмев на ова што се правиш. Ја го правев спонтано, не од некои визии, едноставно ми одговараше, практично ми бркаше работа Фејсбукот, Ирц, Мирц, Google Earth-от, Google View, Skype-от и сето. Еве го сега Виберот, кај што не сум го уклучил. И тоа е така, ама не го пуштам за општо јавно и така натаму, по-интимен е тој, не е тако широк. Но гледаме примената на сите овие, се некако како тешко да се интегрира интернетот и телевизијата. Да, портал има, ама нема стриминзи. Тоа е затоа што е подведен на публиката. Значи имате една постара популација на гледачи, да кажеме, се еве бориме малце поконкретно кај нас во нашите. Поконзервативна, да речеме. Не само тоа, него тој брз технолошки напредок многу тешко може да навлезе кај постарите генерации, да кажам сега. Вие многу потешко ќе можете таа нова технологија да нели имплементирате кај постарата генерација, пошто они се и технолошки, значи помалце образувани и нормално тие новитети да толку брзо што они не може да ги следат. И затоа има мене ми е проблем, искрено да кажам. Па добро, еве, и затоа имате една поделеност. Сега имате значи една популација, еве, да збориме кај нас, која што е ориентирана повеќе на нели на стандардната телевизија, која што вести, серија вести? Не, апсолутно еднодалјински телевизори, веќе имате содржината да видите. И имате една друга популација која што на пример седи покрај компјутер, покрај паметен телефон, таблет и така натаму и едноставно има повеќе можности, односно во едно време може да гледа многу повеќе информации и многу побрзи информации во однос на другата популација. И сега тоа со тек на време ќе се измеша, значи овие генерации што се сега млади ќе станат малце постари. А телевизорите, нема телевизор без интернет сам во него, веќе компјутерот обсолит станува. Паметните телевизори, да, еве, тоа се две светски компании кои што веќе почна да ги вградуваат, значи паметните смарт ТВ да изработуваат и тие се веќе на пазарот достапни и полека сите останати нивни конкуренти тоа ќе го прифатат, затоа што не смеат да си дозволат да бидат технолошки послаби од нив, нели? Но сметаш дека како што на YouTube постои канал, тој на некој начин ни представува телевизија воедно. Да. Значи телевизиите како такви, како организации нема да изумрат, они само ќе треба да го следат технолошкиот. Ќе го сменат можеби медиумот, нели? Ќе бидат и на телевизија и на интернет присутни, меѓутоа како структура се уште ќе екзистираат и ќе произведуваат продукција, затоа што патентот на, односно моделот и на современите да кажам интернет портали и страници и така натаму пак се базира и односно влече корени од телевизиската структура, да кажеме, од информативната сфера ако. Често идеш, ја следиш технологијата, дали ова што го следиш со технологијата има врска и со ова што го збориме, каква би била иднината на телевизијата? Па да,
Каде идеш, кои се главните дешаванки во светот за ова и што се трендовите? Главните дешаванки во принцип еве како што ти ги дефинираше се случуваат на европско ниво во Амстердам, станува збор за IBC, тоа е бродкастинг, саем на кој што се презентираат новите технологии. Голем дел од тие конвенции кои што практично се донесуваат во рамките на ЕБУ се одржуваат таму еднаш годишно, во септември обично тие се реализираат и во Америка, тоа е НАП кој што се одржува во Лос Анџелес. Меѓутоа разликата е тоа што во Америка таму се застапени производи и технологии кои што се заменети за тој пазар, бидејќи тој пазар е навистина голем, додека во Амстердам се презентираат технологии кои што ќе се имплементираат во Европа. И сакам да кажам, тој е поинтересен за нас како настан, затоа што практично ќе ги видите моделите на некои технолошки достигнувања кои што ќе бидат достапни во Европа, за многу брзо време. Трендот е да се премине све во IP, сега дури алгоритмите на кои што се пренесуваат сликата од локално, да кажам, во самите телевизиски системи, се стреми да иде кон IP, протоколот, односно све да се замени со IP протокол на пренос и на слика и на звук и на све. Единствен проблем кој што тука се јавува е таа латенција, односно тоа задоцнување, и вие сте приметиле кога ќе видите например на телевизија и на интернет некој канал, секогаш доцни малце на интернет, тоа е таа латенција што се јавува поради каскадните степени кои што им треба време да го isпроцесираат сигналот за да го вие погледнете. Колку повеќе такви степени имате, толку таа латенција се зголемува, односно задоцнување се повеќе и повеќе и да кажеме доцни. Тоа не смета доколку вие не сте директно поврзани со настанот кој што се случува во живо. Да кажеме, гледате некоја утакмица, а се наоѓате дома, а утакмицата се одржува во, да кажеме, некоја европска земја, вас нема да ви значи дали голот ќе го видите за 1, 2 или 3 секунди подоцна, бидејќи сепак таа информација ќе дојде до вас. Но кога се работи за живи линкови, комуникација, тогаш тоа се уште проблем и се работи интензивно на тоа, да се отстрани таа латенција со нови методи, нови компресии, видеокомпресии и така натаму, кои што бараат по друга страна помоќни процесорски единици и така натаму, тоа се е врзано едно со друго. И пред 10 години многу силно идеше и се уште на некои HD канали таа интерактивност на телевизијата. Поточно, оние шарен збир на шарени копчиња на далечинското, кои некогаш беа за телетекст, кој денеска мислам дека веќе скоро никој не го користи, не го користи, нити се емитува, не само кај нас и во светот ретко е. Да, не се користи. Но таа интерактивност, она во живо во програмата, па да се појават дополнителни, да стај попапи и така натаму како дополнително. Дали тука нешто ќе иде тоа или се уште е сложено тоа за обичаниот гледач? Не е сложено, тоа веќе почна да функционира, може сами да видите кај интернет. ДСФ телевизија, француските, германски, веќе има такви канали. Да, видите, кога ќе се префрли све на IP, практично, секој корисник е веќе идентификуван. Односно, секој гледач на својот телевизор или ресивер или што и да има компјутер. А и рейтингот одма се гледа. Апсолутно, у милисекунда, така. И практично сега веќе има многу сложени алгоритми кои што тоа го обработуваат. Таргет групата која возраст е, во колку часот ги гледа содржините и така натаму и веќе доаѓаат до еден софистициран начин на рекламирање. Они веќе имаат информација вие која содржина најмногу ја гледате и практично во кој дел од денот и што најмногу сакате да гледате. Па ако сака некоја реклама, некој да ви се обрати, практично не знаат што ви интересира, бидејќи таа содржина што вие ја следите, они знаат точно каква е, во колку часот иде и кога ви ја следите. Така што тука ќе се обидат да ви продадат производ кој што ќе ве заинтересира вас, односно тоа е тоа, да кажам, маркетинг поле кое што се уште не е развиено, а сега ќе се развие, доста комплексно, но има еден огромен ефект. За разлика од ова стандардно што, да кажеме, го имаат телевизиите пред една деценија, да кажеме, или пред 5 години. Да, инаку во право се и телевизиите, например, конкретно кај нас, нема да зборам веќе со своите портали кои им станаат дескови, и конкретно и нашава телевизија, редакцијата сега уште
што е за интернет порталот, се уште стои, ги апдейтува новите работи и така натаму. Така што е во, например, парира точно со вестите, со најновите вести кои се идат на бродкаст. И тука сега тие работи човек треба да наслути кон што е, знаеш, никој не можеше да го препознае Facebook, па види денеска што стана. Така и за некои работи фрлено е се во морето, ама не знаеш што каде ќе дојде гравитацијата кон што ќе се фати. А технологија имаме се. Точно, и таа се повеќе и повеќе се развива, значи технологијата не може да се запре. Тоа забрзано темпо, значи практично само ќе се зголемува, нема никогаш да замре. А телевизиите како такви ќе го следат тој чекор и мислам дека никогаш нема да дојде момент кога ќе нема телевизии или ќе има само интернет портали. Значи тоа нема да се случи, мислам со сигурност го тврдам, затоа што телевизијата како медиум мора да екзистира и практично таа може само да се имплементира во интернет светот, односно 3D студио. Многу немавте врска со 3D, бидејќи работите све за 2D. Све ова што го гледаме во суштина е 2D. Но со Аватар Камерун ги врати повторно гледачите во кино и ги возбуди повторно со 3D технологија. И сега голем број и огромен дел од филмските хитови се во многу успешно, многу добро, многу атрактивно 3D. Секој телевизор веќе нов што ќе го купите помалку или повеќе веќе има поддршка за 3D. 3D телевизија и интернет. Што мислиш? 3D телевизијата мислам дека како технологија нема многу да обстане. Нема. За брзо време мислам дека ќе падне затоа што не се покажа многу успешна, зборам како телевизија. 3D кино е нешто сосема друго, нели? И едно филмско доживување кое би го гледале во 3D кино е сосема различно од колку и дома да го следите, без разлика колку софистицирана техника да имате. Меѓутоа, како таква, производителите направија доста модели на 3D камери кои што снимаат, меѓутоа тоа не се покажа многу комерцијално и многу успешно. Сега така остана екзотика само за филмска. Да, не, они се обидоа, значи тој 3D ефект да го вметнат во домашниот амбиент, значи во домашното кино, меѓутоа сега мислам дека е проблемот во дисплеите, се уште вие мора да носите нели наочари за да може да гледате. И тоа баш не е многу пријатно и не е многу релаксирачко, него напротив ве заморува. Значи кога ќе се обидете да следите една таква програма повеќе од 2-3 часа, веќе концентрацијата ви паѓа и ве обзема некој замор. Тоа е поради технологијата која што се уште не е развиена. Иако лани баш на тој IBC во Future Zone, тоа е една значи хала која што е точно одредена за нови технологии, ја успеав да видам еден монитор, значи, кој што без наочари проектираше 3D слика. Беше доста фасцинантно. Мал беше мониторот, некој изведба од 19 инчи, да кажеме, и 3D ефектот беше доста добар. Сега дали таа технологија, значи, ќе продолжи да се развие и понатаму, не знаеме, сигурно останува збор за високо софистицирана, скапа технологија. Тоа веќе има некои надежи за да се врати повторно на 3D, што ние го бараме практично во домашни услови. Па, види Милчо, ја не знам, ако веќе гледаме во иднината, сите предвидувачи, сите футуристи, писатели на научна фантастика очекуваат холограмот. Холограмот, точно тоа ќе треба да види иднината практично за права 3D слика во домашен амбиент. Ние, ако треба да чукаме главата, ако сакаме да имаме визија, таа визија не треба да иде подалеку од театарска представа, бидејќи не може да биде. Седнете во театар и она што го гледате, така да го доживееш дома. Ете, тоа е и телевизија и се. Точно. Да има некоја длабочина, не претерано да те окупираат ефектите, ама да ти делува природно како да е дома. Ете, тоа е целата работа. Влегуваме во кампањи. Дали ќе бидете ангажирани, дали сте биле ангажирани како продукција во изработка на кампањи за партии, не знам, спотови, слично. Не мора да набројувате за кого, чисто како еснавска работа, дали сте? Да, за овие 20 години, мислам, сме работели. Што се трендовите и начините на комуницирање сега како естетика баш ме интересира? Зборам за светски ниво, кај нас обично е дај што ќе дадеш. Не,
Видете, значи во принцип сега кога станува збор, тоа е многу слично како и кај спортските настани. Значи тука се бара актуелност, брзина и навремено информирање. Мислам дека гледано во информативниот сектор, бидејќи ова што тие политички кампањи и така натаму, тоа све нечи го обзема тој информативен сектор практично. Се бара точно навремено, брзо и квалитетно, значи, но сепак е брзината главна, односно тоа директно практично пренесување на информациите до гледачите. А оние рекламни спотови со пораки, слогани и така натаму? Или мислиш дека се Не, во напуштаат таа смисла ние сме работеле, меѓутоа не сме се занимавале многу со контентот. Значи претежно со бродкастингот. Да, и со продукцијскиот дел. Тоа значи дека на веќе готово добиено сценарио, добиен сториборд и така натаму сме реализирале такви проекти. 2002 година правев со вас интервју за Фокус, каде што зборевме за кампањите, естетиката на кампањите, и тогаш бевте доста критични дека и партиите, и телевизиите, и продукциите едноставно дури го срамотат еснавот, дека начинот на изработка на еден спот, дека е скоро под секое ниво. Ке одскокне еден, два, нешто подобри и другото е под секое ниво. Како мислиш ти дека е денеска и зошто е тоа така? Зошто малку таа естетика? Дали публиката не ја препознава веќе добрата продукција? И колку е таа битна кога се пренесува една порака? Мислам дека е многу важна, но сепак и пораката е најважна. Мислам, продукцијскиот дел има големо влијание и значење, да е тоа естетски убаво направено, нели? Меѓутоа, сепак, последниот збор го има пак приказката, сценариото и, нели, пораката што треба да се даде. Иначе, за естетика, тука може многу да дискутираме, затоа што има стварно многу куќи, многу стилови, многу начини. Сепак, денеска е многу тешко на некој да му наметнете, значи, некоја ваша визија за продукција, ако, да речеме, таа навистина не се совпаѓа со тоа што се бара, односно клиентот тоа го бара. Во таа смисла, мислам дека малце, како што кажав и на почетокот, продукцијските куќи и самите телевизии го дигнаа своето ниво, значи достигнаа, да кажам, едно ниво во кое што, нели, сепак има некои стандарди, се бркаат некои, да кажам, естетски правила кои што важат и така натаму. Едноставно, некоја, да кажам, таква продукцијска естетика се создаде. Да речеме, користење на кранови се повеќе и повеќе, скоро се, поголем број на камери и така натаму. И сега големиот финиш, дроновите. Сегде ги има, за све. За авизо, за шпица, за презентација, за снимање на митинзи, за секакви настани. Експлодира, никој не ги виде, никој не ги предвиде. Јас се сеќавам дека првиот дрон го пуштив во емисија 2008-2009 година, како екзотика, некој во Германија ставил 4 хеликоптерчиња, им ставил жироскоп и го леташе со некоја смешна камера на мобиле. И дури ни тогаш не можев да предпоставам дека ќе дојде до ова. Користите ли вие во својата продукција дрони? Што мислиш за дронот? Дали ќе биде само некое помодарство кое ќе спласне? Бидејќи многу спектакуларно дело е, морам да признам. Нема да спласне, меѓутоа сега тука веќе доаѓа до затоа што, нели, летањето на дронот веќе станува и безбедносно прашање, не е само тоа, него практично тоа, тие снимки кои што може да се прават од поголема висина, сега имате дронови по 500-600 метра летаат високо, мислам, тоа е стварно сериозна висина. Практично сите користат такви широкоаголни леки обавезно, значи. Видовме на еден фудбалски надпревар дрон што може да направи. На скијање видовме сега пред скоро време кога падна исто еден. Мислам дека уште стои клипот на YouTube и така. Не сум го видел, добро, фала што ми посочи. И тоа доста сериозен дрон, мислам дека носеше Ари камера која што е со сериозен објектив и таа целиот, мислам дека вкупната тежина сигурно беше околу 230 кила, значи тоа сега падне од 5-10 метри е сериозно, а не пак од таа поголема висина. Не е некоја знаме на некоја си
квази држава. Така. И тоа е стварно, иако имаат многу софистицирани софтвери, последните генерации сега што излегоа, например се покрај GPS што имаат контрола, односно во секој момент знаат точно каде се наоѓаат, софистициран софтвер внатре. Тоа е многу добро за да го контролираш, бидејќи ја купив, многу е тешко, ужас, купив еден и го подарив. Катастрофа. Не можеш ништо. Не само тоа, туку сега многу тешко се контролира. Да, сега имаат од страна и додатни сензори, значи што кога би дошле до препрека, ја заобиколуваат. Практично преку GPS-от ја предвидуваат својата патека, а кога стигнат до некоја препрека, прават пресметка за колку квалитетна камера може да се стави, не знам. GoPro е окей, ама не е тоа цели редови, ари, значи Амира било што може да се. Збориме од неколку килограми, значи. Апсолутно да се. А тие што се Окта со 8 значи мотори, тие се доста сериозни, значи тие се работат од многу лесни материјали. Значи единствена тежина што имате камерата е самата батерија која што треба да има возможи, нели, автономија на летање. И сега тука е трката да се направи лесна батерија, а да може долго време да биде. Колку вработени имате во компанијата? Сега сме 10 вработени, иако таа цифра, да кажам, се менувала, достигнала и 20, и 15, и 7 била, и така натаму, меѓутоа, нели, во тек на овие 20 години, како се менува, нели, потребите за продукција, пазарот и така натаму, така се зголемува или намалува екипата, согласност на... Поводот за твоето гостување вечерва беше 20 годишнината. Тоа е майлстоун, стварно јубилеј, заслужен. Поздрав до тебе, до екипата. Ви честитам за одличната работа. Навистина, многу постигнавте, многу направивте и вашата естетика, и твојот пристап кон бизнисот е многу позитивен и ти како личност, и многу ми е драго што те знам. Ти благодарам за уште поддршката, уште многу рано, кога ни на крај памет дека ќе завршам денеска овде, и многу ми е драго што ти укажав чест и секој е добро, многу успех ви посакувам. Благодарам и јас на тебе, ти посакувам уште многу успешни емисии понатаму и развој, и се надевам дека ќе се видиме и во некоја друга прилика. Тоа апсолутно ти го ветувам. Ти благодарам. Почитувани гледачи, одиме со вториот блок реклами. Веднаш потоа со стандардниот дел од емисијата имаме некои важни работи што треба да ги споделиме со вас. Во новото издание на семејниот магазин Моето дете ќе гледате мечувањето, несекојдневен спорт во кој најважна е концентрацијата. Кога децата треба да носат мобилна, а кога фиксна протеза. Остеостронг е природен додаток на органски калциум добиен од морски алги. Во комбинација со магнезиум, витамин D3, K2 е идеален додаток на исхраната за јакнење на структурата на коските, кај остеопенија, за превенција на остеопороза. Herbal Plus. Зголемена простата. Проблеми со мокрење. Проблеми со потенција. Полти, екстракт од полен, помага при отежнато мокрење, непотполно празнење, испрекинатост, чувство за итност, колебање, ја подобрува потенцијата. Herbal Plus. Кои се Леонардо, Рафаело, Донатело, Микеланджело? Сите мина желки. Донатело, наметници, фудбалери. Како да ја имаме Микеланджело. Што најмногу сакате да цртате? Море? Ништо. Неурчена. Вода. Каква вода? Обична. Обична? Во чаша. Во чаша? Чаша. Ладно. Прва вода, препорачана од Сдруженијето на педијатри на Македонија. Ново Крваксил, патентирана P73 формула, единствено масло од диво оригано во капсули, ефикасен за целото семејство, против инфекции, без инекции.
Она за што сте сонувале. Она за кое сте мечтаеле. Она на кое со возбуда и радост ке се сеќавате. Одберете го местото каде вие и вашите роднини и пријатели ќе уживате во заедничкиот свечен миг. Одберете го Хотелот Кратис. Совршено место за вашата совршена венчавка. Испланирајте ја вашата свеченост во древниот град. Одберете го градот на кулите и мостовите и Хотелот Кратис. Препуштете се на веселбата и свеченоста. Онака како што само вие знаете и онака како што од секогаш сте посакувале. Елеганција, врвна услуга и долгогодишно искуство во организацијата на свадбените свечености. Волшебно добре дојде за волшебни заеднички мигови. Хотел Кратис. Совршено место за вашата совршена венчавка. Сенсифер – 100% искористеност на железо. Ефикасно го намалува недостатокот на железо. Сенсифер не предизвикува несакани ефекти, како што се метален вкус во устата, гадење и неправилна дигестија. Сенсифер – за железно здравје. Сенсифер е достапен во аптеките. Хербал Плюс 3062 770. Дами и господа, бонжур! Ви го представувам Ресторан Гламур. Услуга топ. Убави луѓе кои се венчаат нон-стоп. Холивудска атмосфера. Свадба како на филм. Имате на располагање и свадбен апартман. И игротека за малолетните гости. Она вика да, а да вика и он. Ресторан Гламур. Пак таа досадна уринарна инфекција. Урифар содржи природни состојки кои за 30 минути го ублажуваат воспалението. Урифар – брзо и ефикасно решение за уринарните инфекции. Хербал Плюс. Светот може да се освои со музика, а не со војна. Затоа, ќе му дадеме почит на Исма Раџипова, Блага Петровска и Виолета Томовска. Ајде најпрво да започнеме со нивната музика. Во Фолк Естрада, во месецот на жените и цвеќето, ви нудиме весело музичко попладне со три прекрасни македонски пејачки: Виолета Томовска, Исма Раџипова и Блага Петровска. Исто така од забавната, од народната, сите доаени беа наши гости. Може и 3 години преполн беше театарот, сега овој што е барака, сега е театар комедија. Комедија, точно. Значи карта повеќе се бараше за коштана, тоа беше така. Ден по ден на душа герда моите златни песне, моите златни песне. Прва е Ела Фиџер, пошто не е жива. Јас сум жива, значи останува као прва ме рачунат. Уживајте во разговорот и прекрасната музика со нашите примадони во Фолк Естрада, во сабота, во 15 часот и 30 минути. Али сум меѓу као втора ме рачунат у светот со гласот. Вечерва мој, а и ваш гостин е Ѓоко Хаџиевски. Во улица Македонија ви нудиме спорт и музика. Во сабота, наш и ваш гостин е фудбалскиот тренер Ѓоко Хаџиевски. Навистина беше прекрасен тој доживљај да се то чувство да се биде таму. И морам да кажам одма дека немавме ние кога ќе ви раскажам за македонскиот фудбал, за својата успешна кариера и случките во Јапонија, Азербејџан и Саудиска Арабија. Тоа не сме име да го заборавиме, мислам. Попладневна пријатна забава што не се пропушта. Улица Македонија. Во сабота. Веднаш по Фолк Естрада.
Драги мои, председателот Иванов прилично ги замати работите на политичката сцена. Поточно жабокречината фатена во баруштината на македонско-европските односи и политика ги им внесе малце кислород, па се раздиша. Дури и се јави германската влада. Многу жестоко интервју на председателот Иванов за Билд, кој предизвика огромен интерес. Предходно ви кажав, имаше за Телеграф, а сега и за Билд. Впрочем, и ви го најавив ова интервју, кој излезе и предизвика навистина голем интерес не само во македонската, туку и во европската јавност, па дури и владата реагираше. Еве првин да идеме со ова е страницата на еден од најреномирани почнам ја да шлајфувам, не сум, знаев да терам емисија до 3 са бајле и уста да не затворам и се да мелам 300 на сат, ама очигледно дека време е за менување масло. Билд е еден од најреномираните вестници, дневен печат во магазини, вестници како медиум во Европа, и тие направија интервју. Дојдоа овдека, дури и главниот и одговорен уредник на Билд беше. Еве како они го представија ова интервју како најава. Место каде што ќе останаат бегалците. Ние сме транзит зона. Ние секој пат сме биле жртва на пропустите и немоќта на европските институции. Исто и во НАТО. Сите напредуваат во Европска унија, НАТО, Македонија стои во место. Не прашал некој како сме преживеале 25 години. Тоа е морализирање и лицемерие да и се замера на Македонија. Се уште немаме добиено 1 евро од Европска унија. 25 милиона сме потрошиле ние. Нас само ни се ветуваат помош. Погрешна представата за источноевропските земји. Тие имат примерно преку 1 милион бегалци од Украина. Сликите се слика на совеста на Европа, не на Македонија. Истинското лице е на грчката страна од границата, не на македонската страна. Не правите нас дека сме ние зверови, дека ќе користиме воена муниција против живи суштества кои се напатени и кои избегале од боишта каде што живот бил доведен во прашање. Ние ако чекавме Брисел да донесе одлука, сега ќе бевме преплавени од сите можни илегални терористи, джихадисти и исламисти. Das war ein überaus spannendes Gespräch, ein überaus spannendes Interview mit dem mazedonischen Präsidenten. Mich hat überrascht, wie groß die Enttäuschung über die Europäische Union ist, nicht nur in der aktuellen Situation, was die Flüchtlinge angeht, sondern wie man überhaupt sich in die letzten 25 Најавата нема потреба да идеме до таму така детално, но она што треба да ви го представам е следново. Значи, Дневник го објавува интервјуто за Билд. Интервјуто треба да го прочитате, секако. И мислам ќе се гордеете со председателот. Не само со она што го кажува и начинот како го кажува. Вика, од секогаш сме биле жртва на институциите на ЕУ. 25 години не лажат, не манипулираат. 7 пати требаше да почнеме преговори со ЕУ, но секога се случуваше блокада од страна на Грција. Никој во ЕУ не може да излезе на крај со грците. Тие сега ќе добијат уште 700 милиона евра од ЕУ, тие добиваат се што сака. Проблемот е само што со тие пари не прават ништо.
Зошто нема жешки точки и кампови? ЕУ веќе не смее да ја обвинува Македонија. Што би стореле вие кога на нашата земја 20 години сите патишта би биле затворени, кога ве манипулираат и ве лажат и покрај безбројните позитивни извештаи нема никаков напредок во ЕУ перспективата. 25 години сме заглавени во лифт, заклучува Иванов. И сега овие, знаеш како, као полеани со ладна вода, па извините, ми нисмо знали, ми нисмо одавле. Инаку портпаролот на Германското министерство за внатрешни работи вчера ги отфрли обвинувањата на македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов дека Германија не сакала размена на податоци за осомничените джихадисти. Ај сега, Иванов лаже. Ако нешто го знам, барем нашиот претседател, знам дека е човек од збор. Можам да му замерам нешто во Хајфа и кога се расправаме дали Танои или Джибел, дали Лампаш или Мосфет. Тоа да, ама за ова, дајте ве молам. Според портпаролот на Министерството за внатрешни работи во Берлин, кој е цитиран од светските агенции, ваквите обвинувања на Иванов се несватливи со оглед на тоа што Македонија разменува податоци преку европските полициски власти и Европол. Портпаролот на германската влада Штефан Зајберг сепак реагира на тврдењето на Иванов дека Македонија досега од Европа не добила пари за бегалската криза. Само за Македонија ЕУ во периодот од 2014 до 2020 става на располагање 664 милиони евра. Освен тоа Македонија од ЕУ има добиено 52 милиони евра за згрижување на бегалците, вели Зајберг. Аха, Македонија. Ама знаете ли која е таа Македонија што ги добива? Тоа ги добиваат портали опозицијски, активисти на ЛГБТ здруженијата, оние што протестираат, кампови и така натаму, и најмалку ќе отидат токму за тоа. Дали помогнале на владата, бидејќи најголемите пари што ги трошиме за бегалците одат за луѓе, за обезбедување, за храна, за логистика, тоа се пари кои ги дава државата. Они не ги даваат на државата. Кој знае каде даваат? Затоа има реакција, они дале некои си 52 милиона. Ама каде ги дале тие 52 милиона, тоа не знам. Тоа некои од порталиве кај што претседателот го нарекуваат мајкати, шајкати, сигурно таму ги дале тие пари, пошто не гледаме дека ги дале во владата, бидејќи ако ги дале во владата, да се искористат во буџетот, да бидат наменети за дополнителна помош на службите, на кои се државните служби, кои треба да ја вршат целата таа работа, лекари, транспортни средства, железници, тие ништо немаат добиено. Еве и одговор од кабинетот на Иванов. Остануваме на ставовите од интервјуто. Од кабинетот на претседателот Ѓорѓе Иванов. Вчера испратија соопштение во однос на реакциите на германската влада по неговите изјави во интервјуто за вестникот Билд. Претседателот Иванов цврсто останува на своите ставови изнесени во интервјуто за германскиот Билд, дека државните институции на Република Македонија, немаат добиено никакви финансиски средства од ЕУ за справување со бегалска криза. Република Македонија помошта во бюџетот изнесува 0 евра. Ја повикуваме германската влада да прецизира јасно и точно, да наведе на кого, кога и за која цел биле дадени спомнатите средства од 52 милиони евра, се посочува во реакцијата. Се додава дека спомнатите средства од 664 милиони евра за периодот од 2014 до 2020 година се дел од ИПА фондовите и се наменети за спроведување на европските реформи, а не за тие пари што ги дава, точно ги дава Европската унија. Ама не смееме да ги трошиме на бегалска криза, затоа што ИПА фондовите точно се знае, тоа е по проект, се даваат тие пари, до толку и јас знам што сум труп за овие работи, а не за справување со бегалската криза и дополнителните трошоци на институциите во кризната состојба. Во однос на тврдењата дека Република Македонија разменува податоци на безбедносен аспект, ја информираме јавноста дека Република Македонија беше одбиена да добие пристап до дата базите на Европската унија, до дата базите на Шенген и Евродак, под образложение дека е трета држава и има правни бирократски пречки и ограничувања, наведува кабинетот на Иванов. Германците, простете, ама лажат. Реагира затоа што сериозно ги плесна, затоа што сериозно ги пукна, а од нас бараат многу. Ние ќе го јадеме стапот. Ние ќе го јадеме подебелиот крај од целава криза.
Погледнете на што личат камповите кои се во Грција. Преку 1000 души побегнале веќе од кампот кога сватиле дека не можат. Кај ќе идат ти? Ти ќе идат преку илегални премени. Ќе дојде преку илегален премен, ќе отиде во некое село, ќе нападне човек. Колку ние жртви треба да поднесеме од тие гладни и очени луѓе? Не ги напаѓам луѓето. Ја напаѓам Европската заедница што стварно не прави будали. Се согласувам со председателот Иванов дека 25 години не влечат за нос, не прават будали. Заглавени сме во лифт, буквално како што вели. Зошто не можеме пристапно седми пат добивме за пристапни преговори кои не отпочнуваат? Зошто Грција? Имаме ли пресуда од Хаг? Кој највисок степен врз која основа вели не смеат да се попречуваат македонските интеграции во институции. Дали ЕУ, дали НАТО, дали Европска, дали Обединети нации, било што. И они пак тоа го прават. Пак тоа го прават. Ама зошто го прават? Затоа што им е најголемиот должник. Затоа што можат да прават што сакаат и не смеат да им писнат. Мислам на грците. А еве уште малку во врска со дека Македонија на дипломатско ниво се повеќе и појако делува, како никогаш досега. Еве Маријана Петер. Ја сакам женава. Čestitam kolegi Vajglu na izvješću i zahvaljujem mu na prihvaćanju mojih amandmana vezanih uz članstvo Makedonije u NATO-u i otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Potpuno se slažem s njim u konstataciji da je Makedonija zemlja kandidatkinja koja je ostvarila najveći napredak u pogledu usklađivanja zakonodavstva sa pravnom stečevinom Unije. Stoga je nepravedno da se Makedonija drži više od 10 godina u čekaonici. Pozivam Vijeće da Makedoniji otvori pregovore, a da se bilateralna pitanja rješavaju tijekom pregovora. Također izražavam zabrinutost zbog nepoštivanja dogovora postignutog prošle godine, a vezano uz održavanje izbora u Makedoniji. Smatram, povjereniče Han, da se nije smjelo odgoditi izbore zato što to traže oni koji žele vladati bez izbora. Takva situacija uzrokuje političku nestabilnost u zemlji i otežava provedbu reformi. Makedonija igra važnu ulogu u upravljanju migrantskom krizom, u čemu treba dobiti snažniju podršku Europske unije. Makedonija treba Europskoj uniji i Unija treba Makedoniji. Pozivam stoga još jednom Vijeće da Makedoniji otvori pregovore. Hvala lijepo. Маријана Петер е пријателка на Македонија, со Бобан разговаравме во врска со низините истапи и настапи и сега уште едно сосема за крај, па да речеме како локумче би дошло на целава работа. Дај ми само мала секунда, може и малце да влеземе 1-2 минути. Нема време, но нема како да го најдам сега. Македонија вести Стефче Јакимовски, неговиот настап во живо видео. Јакимовски тврди дека Заев му барал 250.000 евра. СДСМ 250.000 евра, СДСМ го квалификува како лага, пошто знаеме дека сите се виновни, само СДСМ е само СДСМ се добри, златни, кај нив нема криминал, кај нив царуе другарство и слично. 1000 евра на Стефче Јакимовски. Еве го, Стефче во елемент, многу жестоко настапи и многу беше убедлив и уверлив. Ова беше тежок удар за СДСМ, нормално дека опозицијата ќе го негира ова, но обвинувањата и тоа како имаат основа според искажувањата на Стефче Јакимовски. Зоран Заев му барал 250.000 евра на Стефче Јакимовски. Градоначалникот на Карпош лично ја обелодени новата афера од говорницата во Советот на општината. Вие ќе зборите за криминал, оној што ви е во Струмица, у криминал до гуша, снимен фино и лепо
како си бара пари и еве уште еднаш да ви кажам пред вашата камера. Тој истиот ваш лидер, што се вика Зоран Заев, од мене има побарано 250.000 евра, во кој што со неговото ракописче го чувам ливчето, дали го сака оригинал или у копија да му го дам. 50.000 за црквата, еврики, 50.000 за спортот на село, 50.000 за културата и 100.000 ромите секој се бајле го јаделе пред вратата го чекале. И пак уште еднаш ве прашувам, го сакате ливчето оригинал или го сакате у копија? И ќе се прашате зашто инвеститор од Струмица избега токму заради овие пари што ги бараше вашиот лидер. И затоа што вие имате најмалку право да зборувате за криминал во оваа држава. Јакимовски го обвини и портпаролот на СДСМ Петре Шилегов за нелегално работење. Оној третиот што таму ви се слика, додека беше председател на второстепена владена комисија, се утепа земајки мито за да прифати жалба или за да одбие жалба. И вие денеска ќе зборувате за криминали. Па што не го прашате имото што го остварил? Дали е тоа од 50.000 денари приходи што ги има месечно како адвокат или е како резултат на нешто друго што претходно имал? Дебатата во Советот на општина Карпош се разгоре од како советничката на СДСМ Магдалена Несторовска, која техничкиот министер Оливер Спасовски пред 2 месеци ја вработи во МВР, му се закани на Јакимовски дека ќе одговара за криминал. Кога велиме на криминален начин, не велиме дека за тоа ќе одговарате, вие за друго ќе одговарате. Извори од полицијата за Сител велат дека заканите на Несторовска во МВР биле дочекани како класична злоупотреба на полицијата во партиски цели. Од СДСМ велат дека обвинувањата на Јакимовски се лага. Портпаролот Шилегов денеска си го нарача ова прашање од новинарите, а потоа само го повтори соопштението кое СДСМ претходно го испрати. Драги мои пријатели и пријателки, тука и крајот на денешното издание на емисијата Јади Бурек за овој викенд. Ова е месопустна недела, идната се вика сиропустна или почетокот на постите. Во недела е Прочка. Прочка е празник кој многу лесно го сваќаме како дел од традиција, ама некако му ја избегнуваме суштината. Суштината и еден од најголемите темели на христијанството е простувањето. Бидејќи простувањето својот корен го има во љубовта. Знаете, кога сакаш некого, кога искрено го сакаш и кога таа љубов е двострана, секоја прошка ќе биде прифатена. А прошката се дава бидејќи не сме совршени како луѓе и грешиме. Грешиме и спрема оние што најмногу ги сакаме и спрема уште полесно грешиме и према оние кои помалку ги сакаме. Но еднакво грешиме. Грешка е грешка. Си простуваме еднаш годишно како символ на она што треба да го правиме секој ден. Вели во Библијата дека ти испокарај се со брат ти дента до вечер да се смириш. Дете, жена, пријател, било кој. Пред да легнеш да бидеш смирен со сите. Значи, не на крај на годината. На крај на годината е само символ. Јас ја злоупотребувам за лични потреби, за моја лична потреба, оваа емисија во овој момент, за да искористам, до сега не сум го направил, ама ете, ми дојде, искрено да ви кажам, да побарам прошка од сите вас. Пријатели, гледачи, колеги, роднини, сигурно нема да имам време, сигурно нема да имам ни некоја сила и волја секдека да отидам, да однесам како што му учеа како мал, подари едно јаболко, бабо прости ми. Барем така и правев на баба Миславка. Бог да ја прости. Не мора да се трудите на оние помлади кои ме знаат да барате прошка од мене, затоа што уште сега ви велам, простено ви е се. Ја барам, искрено, простете ми мене, далеку од тоа дека не сум бил грешен,
верувајте дека се обидувам секогаш да направам еден мал подвиг. Понекогаш ќе клапнам, ќе паднам 2 скали, па ќе се искачам. Едноставно, простете им на сите, простете им на сите кои ви сгрешиле, за да не ви остане чемер во вас, лутина, бес и омраза спрема тој што ви сгреши. А сите грешиме. Ја уште еднаш, до сите мои пријатели, гледачи, колеги, гости, соработници, ве молам за прочка и нека со лесно ви бидат постите оние што ќе ги држат. Па за Великден да се причестиме. Лека ноќ и пријатно.